Почитувани студенти запишани во прва година на Факултетот за музичка уметност при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје во академската 2021-2022 година, почитувани студенти на трите циклуси на студии, почитувани колеги, наставници и соработници, почитувани вработени на факултетот. Како декан на нашава институција, во мое име и во име на вработените на Факултетот за музичка уметност, ве поздравувам на овој ден кога започнува новата учебна година. На бруцошите им го честитам полагањето на приемните испити и запишување на Факултетот за музичка уметност. И во оваа учебна година, моето обраќање до вас е во видео формат за состојбата со пандемијата на COVID-19, односно условите кои продолжуваат сериозно да ја отежнуваат нашата дејност. Сепак, верувам дека ќе се вратиме во концертните сали и сценските подиуми за да споделуваме нашата уметност со публиката во живо. Споделувањето и обединувањето, тоа е суштината на музиката и танцот, уметностите засновани на комуникација, партнерство и заемно разбирање. Особено ни е драго што и оваа учебна година имаме бројна нова генерација студенти, кои ќе ги негуваат овие вредности на уметноста преку продолжување на својот професионален развој на Факултетот за музичка уметност во Скопје, првата високообразовна музичка институција при Университетот во Македонија, Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Основан 1966 година, нашиот факултет годинава, на 6 декември ќе ги прослави 55 години на своето постоење. Из целиот овој период, нашата институција се јава како клучен фактор на успешниот развој на музичката, а во изминатава деценија и балетска култура и образование во земја. Факултетот за музичка уметност се горде со своите завршени студенти на сите три циклуси на студии, чиј што број е над 3000. Овие студенти делуваат во различни области на музичката и балетската култура и образование како креатори, интерпретатори, научници, организатори, наставници. Голем број од нив работат во други земји, ширејќи го добриот глас за нашиот факултет и неговиот наставен кадар. Значаен дел од наставниците на факултетот се наши поранешни студенти, чии што професионални дострели се добро познати во Македонија и надвор од неа. Сите наставници се подготвени за несебична соработка со студентите, за да ги пројавите вашите квалитети и успешно да го поминете патот на вашето професионално оформување на студиските програми од областта на музиката и балетот. Иако условите на пандемијата го спречуваат природното одвивање на ставата, сврзана со музичката и балетската изведба, ние се подготвуваме достоинствено да одбележиме 55-та годишнина од основањето на Факултетот за музичка уметност. Дел од концертните активности на нашите студенти, посветени на овој значен датум, веќе започнаа да се одвиваат во предходната академска година. И натаму се предвидени представувања на катедрите и класите, а се надеваме дека ќе ги чуеме и нашите поголеми ансамбли кои одамна и се познати на пошироката јавност, како Симфонискиот оркестар, Хорот Драган Шукровски, Камерниот оркестар солисти на ФМО и други состави. Нивната работа беше и се уште е сериозно отежната, како и вкупното работење на факултетот, но сепак и во овие ворени услови ние одиме напред. Ве замолувам за разбирање, трпение, подготвеност, одговорна работа и максимално искористување на можностите кои ги имате во рамките на студиите, како со наставата со физичко присуство, така и со онлайн наставата, која исто така нуди многу можности за проширување на вашиот видеокруг и стекнување нови сознанија. Бидете активни, истражувајте ги можностите на стручно совршување преку наставата и активностите на факултетот, преку меѓународните универзитетски програми на Erasmus Plus, преку семинари, работелници, надпревари, кои ќе ви возможат нови искуства и колегијална соработка. Едукацијата во рамките на студиите, но и пошироко, во различни области од духовната култура, посетување на концерти, изложби, библиотеки кои сега се достапни и во богато дигитално окружување, треба да ви стане навика и дел од секојдневните активности. Ви пожелувам добро здравје, сили и енергија во овој најубав и најкреативен период од вашиот живот, сигурен пат во студиите и нивно успешно завршување со навреме пополнетиот индекс, за да може натаму квалитетно да се реализирате како професионалци во работата што вистински ја сакате. Со тоа ќе го направите вашиот живот исполнет и среќен, но и ќе им се одолжите на вашите предходници кои дадоа голем придонес во градење на македонската и светската музичка и балетска култура. Се надам дека веднаш ќе се вклучите во работниот процес како студенти на Факултетот за музичка уметност и ќе учествувате во активностите со кои ќе прославиме 55-та годишнина од неговото основање. Не чекам многу работа и да ја завршиме како што треба со заеднички услови и добра желба.
и благодарам на вниманието.